10 години, три пати во неделата по 4 часа, во Делчевскиот центар за дијализа поминува 78-годишниот Јован од Пехчевско Панчарево. За него болеста е тешка, но денес е задоволен што барем условите за време на дијализата, која му го продолжува животот, се подобри од порано. Па нова е зградата, нови апарати, се е ново, поубаво е. Болеста не чини, ама иначе е поубаво. Освен дедо Јован, уште 32 пациенти од Берово, Пехчево, Македонска Каменица и Делчево доаѓаат на дијализа во Делчевскиот центар. Одлично, одлично. Не, не е било никој сега. Арно се, само ние не сме арни. Телевизор имаме, добри кревети имаме, арно ни е, сестрите не гледат, докторките не гледат. Се ни е добро. Новите простории во зградата на поранешен Технозавод се со површина од 600 метри квадратни. Диемет Македонија изврши опремување на центарот со најсовремена медицинска опрема која се користи во центрите за дијализа во високо развиените земји. Диемет Македонија во изминатата година воведе организиран превоз на пациентите за дијализа и обезбеди ужина на пациентите додека престојуваат во нашата здравствена установа. За колкава инвестиција станува збор од Диамет Македонија не информираат, но факт е дека нови подобрени услови добија и центрите за дијализа од Штип и Кочани.